Почитувани сограѓани, уште на почетокот од мојот мандат дадов збор дека ќе го решиме проблемот на жителите од населбата Софилар и во изминатиот период во општинската администрација упорно работевме на реализација на дадениот збор. Знам дека помина доста време и граѓаните беа нестрпливи и многу често реагираа, но мора да признаеме дека овој долгогодишен проблем не беше лесен за решавање, бидејќи беше неопходна и нивната поддршка. Уште во декември 2017 година одржавме средба со жителите од оваа населба, на која што се договоривме да се забрза процесот на урбанизација на бесправно изградените објекти, односно доставување на елаборати за да може да се изготви деталниот урбанистички план. Легализацијата на бесправно изградените објекти е веќе завршена. Се направи нова ажурирана подлога со снимање на сите изградени објекти, што е важен услов за донесување на деталниот урбанистички план за блоковите 39 и 40. Со задоволство сакам да најавам дека утре, со почеток во 14 часот, во просториите на АРМ, ќе се одржи јавна презентација на деталниот урбанистички план и ги поканувам жителите на населбата Софилар да присуствуваат на оваа презентација, да ги кажат своите забелешки, за да може да се вметнат во конечната верзија на овој план. Сакам да нагласам дека донесувањето на деталниот урбанистички план беше единствен услов за изградба на целокупната инфраструктура која што ќе обезбеди подобри услови за живот. Со изработка на алатката урбана ревизија, во која се одредени реалните потреби на граѓаните по населените места, каде што како приградска населба се одделуваше токму населбата Софилар, Општина Струмица аплицираше и обезбеди грант од Светска банка за реализација на планираните проекти за оваа населба.